Иве Трифуновски, Борце Ужевски, Влатко Коцев, Дарко Стојанов, Никола Серафимов, Дарко Разбовски, Кристијан Велиновски, Ѓорги Марков и Јован Манев се новите играчи на Брегалница кои беа претставени на првата пресконференција пред стартот на Втората лига Исток сезона 2018-2019. Со нив и со преостанатите играчи, Брегалница ќе ја започне битката за освојување на самиот врв на второлигашкиот Исток. Утре започнува новата сезона, во која Брегалница влегува со амбиции за влез во Првата лига. Помина 45-дневните подготовки, екипата е на високо ниво, спремна. Очекуваме од утре да почнеме да собираме бодови. Што се однесува до првиот натпревар со Вардар Неготино, знаеме дека секогаш почетокот на сезоната, односно првиот натпревар е секогаш тежок. Меѓутоа, очекувам нашата екипа да го даде максимумот. Мислам дека сме многу поквалитетни од Вардар Неготино, иако не смее да има никакво потценување. Знаеме дека Вардар Неготино дома игра добро, меѓутоа нашата екипа е подготвена 100% да го даде максимумот, да се вратиме со три бода, да почнеме со победа, така да за во понатамошниот дел да си ја олесниме работата. Стручен штаб има верба во овој состав на Брегалница и не ги крие оптимистичките амбиции. Амбициите на нашиот клуб се да се избориме за тоа прво место кое ќе не одведе во Првата лига, таму каде што е и местото на фудбалскиот клуб Брегалница. Што се однесува до утрешниот натпревар, мислам дека ќе не очекува еден тежок натпревар, бидејќи секој почеток е тежок, но се надевам дека нашата екипа е потполно спремна за да од Неготино се вратиме со посакуваните три бода. Ќе одиме чекор по чекор, на секој натпревар ќе се припремаме посебно, така да мислам дека крајниот епилог ќе биде влез во Прва лига, иако е рано уште за тоа да се зборува, но сепак нашите амбиции остануваат исти, така да мислам дека оваа екипа може и ќе успее во тоа. Со новите засилувања, мислам дека ќе го постигнеме таа цел. Со срце на терен и беспоштедна борба, играчите ќе атакуваат на првата победа во Неготино. Пред се ми е мило што се враќам, значи, дома у матичниот клуб Брегалница. Надевам се дека со моите игри дека ќе придонесеме да се врнеме таму кај што е местото на Брегалница. Како што кажа стручниот штаб, директорот, значи, нашата цел е Прва лига. Од тоа нема отстапки, али нема потценување на ниедна друга екипа. Ќе дадеме се од себе, направи се добра екипа. Мислам дека со борбеност, со максимално залагање на секоја утакмица, мислам дека целта ќе биде остварена. Брегалница нема да биде осамена во Неготино, ќе има поддршката од своите симпатизери. Имаме пријавено навивачи во Неготино. Тргнувањето ќе биде од 15 часот во сабота од пред Новата пошта. Има организиран превоз, ги повикуваме сите љубители на фудбалот кои сакаат да присуствуваат на натпреварот во Неготино, да дојдат пред Новата пошта во 15 часот, ќе бидат сите згрижени. Самиот организиран превоз носи одговорност и ризик, за што од раководството на Брегалница повикуваат на фер и коректно навивање без ексцесни ситуации.